Почитуван министер, почитувани присутни, почитувани медиуми, сакам од овде заедно со оваа успешна млада жена фармер, како корисник на мерката Млад земјоделец, да ве информирам дека од денес до 10 март сите млади од 18 до 40 годишна возраст кои сакаат да почнат сопствен бизнис во секторот земјоделство ќе можат да аплицираат за добивање на финансиска поддршка преку мерката која е за поддршка и поттикнување на земјоделското стопанство. Од оваа година поддршката изнесува до 20.000 евра по корисник. Право на учество имаат сите земјоделски стопанства запишани во единствениот регистар на земјоделски стопанства во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Средствата до 20.000 евра се наменети за млади, невработени лица кои сакаат да инвестираат во набавка на градежни материјали за изградба или опрема на стакленици, градба на објекти за позбербени активности, преработка на фарма или директен маркетинг во секторите овошје и зеленчук, вклучувајќи и компир, печурки, мешункасти растенија, житарици и мелнички производи, производи од скроб, растителни и животински масли и маста, шира од грозје, сок од грозје, вино и оцет, маџун и друго, месо и месни производи, млеко и млечни производи, вклучувајќи јајца и живина, пчеларство, а исто така и сточарство. Со средствата може да се набави опрема за сортирање, чистење, миење, сушење и дезинфекција, опрема за предладење и ладење, опрема за филтрација, ферментација и стабилизација, опрема за флаширање, опрема за пакување, приклучни возила за ладење, подвижни ленти, опрема за мерење на квалитет, опрема за подобрување на благосостојба на животните и друга опрема која е наведена како прифатливи трошоци, значи еден голем, голем опсег на помош на младите земјоделци. Барателите на оваа поддршка потребно е да креираат електронско барање со податоци за локацијата на инвестицијата и електронски да ги прикачат понудата, деловниот план за предлог инвестицијата и истите на крај да се испратат по пошта или да ги донесат лично во агенцијата. Барањата и целата документација може да се најдат на веб страницата на агенцијата и на Министерството. Еден барател може да поднесе само едно барање за една мерка или најмногу две барања по различни мерки, земајќи ги во предвид и останатите мерки од програмата за финансиска поддршка на руралниот развој за 2020.